Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз се уплашени од проектот Скопје 2014. Уплашени се затоа што гледаат дека ВМРО-ДПМНЕ прави нешто добро и остава траги зад себе. Уплашени се затоа што и стручната и пошироката јавност го прифати проектот и ја поздрави неговата имплементација. Уверени дека Скопје со овој проект станува вистинска европска метропола. Да потенцирам, овој проект чини 80 милиони евра. Овој проект ќе се исплати во повеќе буџетски години. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, на Козјак, остана запаметен по провизијата која зема тогашниот директор Панде Лазаров од редовите на Социјалдемократскиот сојуз, провизија која легна на неговата приватна сметка во Унгарија, за што беше правосилно осуден. А кога зборуваат за стечајците, треба да зборуваат со страв, срам и наведната глава, затоа што тие ги создадоа. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија очигледно заборава што правеше и што не правеше во Македонија. Но ние, заедно со граѓаните на Република Македонија, нема да им заборавиме. Благодарам.